создадоа 100 универзитети. Јас сум убеден дека вие знаете тоа, не го признавате. И јас знам што е манипулацијата национал-социјалната. Видете ги кои индикатори ги манипулираа луѓето од 35-та година, почнувајќи со евреите во Германија, па до крајот, до 45-та година, ќе ви стане јасно кои, што и какви атрибути се употребувале за да може да се замајува. Јас сум убеден во една работа, дека вие вака реално го мислите сето ова дека е. Ако не го мислите, тогаш е проблем. Меѓутоа, сакам да ви кажам, значи, кога се кажува јавен збор, кој што е платен од граѓаните на Република Македонија, мора да се внимава дали ќе се гордееме тоа што сме го кажале или ќе се срамиме по 5 години од тоа што го кажавме, па ќе кажеме: „Извинете, така ми рекоа и ме изманипулираа.“ Тоа е факт за кој што мораме да бидеме малку, затоа јас инсистирам секогаш, луѓе со дигнитет, во кој што може да му речат и на лидерот, и на локалниот лидер, и на колегата, се разбира со пристоен јазик, дека не се согласува со тоа што некој му натура тоа да биде матрица во која што овде ќе фингираме некаква седница на совет. Тоа не е добро. И тоа сигурен сум дека го знаете. Знаете колку факултети има во Република Македонија? 104. Знаете колку средни училишта има во Македонија, што ги покрива локалната самоуправа? 112. Колеги, сега МИТ, сега друг универзитет. Ами кој го дозволи тоа така да се прави? 30 професори избрани надвор од закон. Има да ти кажам дека не ги разбираш работите. Ајде, молам, молам. И да ти кажам една работа, дека ти си активен тогаш кога ја имаш, добиваш позиција, кога ја немаш позицијата, Ве молам, не, не, а јас и кога ја имам и кога ја немам, сум јасен и гласен и точен. Ве молам, не преминувајте на лични навреди, држете се до точката. Еве ги амандманите. За да не должам многу, веќе можам да зборувам до утре. 30 години Илинденска, брут нема закачено. 30 години. Многу е логично, прво Илинденска, па Широка. За да ја поминете Илинденска ви треба 3 сати, а за да поминете низ Широка ќе ви треба 2 минути, 3. И што сте направиле, кој ќе го поделите времето, е јасно. Ова ми е по втор пат амандман, дека од тие 60 милиони веднаш да се издвојат 10 милиони да се отпочне со санација на Илинденска. Мислам дека колегата ќе ми се придружи. Затоа што имаме интерес, а викаат интересот е таму каде што живееш, така? 3 милиони денари за локалниот пат Бихово - Нижета. Се надевам дека ќе ја получи. 8 години. Да. Заедно. И денес, Битола кога е најзагаден. Јас живеам со Милошевски во една социјална структура во која што гласачко тело е на ВМРО, да беше на ВМРО. Мириса на пластика, сега почнува грејната сезона. Чади. Затоа барам за еколошки стандарди кои што ќе произлезат од ЛЕАП-от кој што касни 12 години. 12 години. Али веќе е до некаде при крај, да се издвои во субвенционирање на начинот на греење. Тоа сме го кажувале и порано, говоревме за гасификација, е голем залог, не можеме тоа да го направиме наеднаш. Топловодот од Рек, мислам дека никогаш нема да стигне. Мислам дека никогаш нема да стигне. ќе заврши јагленот, кој ќе стигне до плодот во Битола. И на тој начин е доволно, бидејќи сите советници претставуваат одредени граѓани од таму кои што доаѓаат. Еве, оставам простор, значи, овие три амандмани ги забележавте, не се многу моите силни. Ама многу ми е ова, ќе ги напишете таму. На крајот, колеги, да завршам. Завршува и нашиот мандат за 6 месеци. Предлагам една цела седница, две или три седници да издвоиме во кои што ќе расправаме. Ама не вака, туку со точни проекции. Што е тоа што треба да ги задолжиме идниот совет, идната локална самоуправа, а кој што нема да биде исполитизиран, проекти кои што треба да се направат како приоритети. Битола има многу простор за приоритети. Битола е стар, архаичен град и по дух, ама и по инфраструктура. Така да работите за кои што би се сменали, би го смениле меѓусебниот начин на комуникација овде, од ова.